едно, нека е друго. Добро, едно по едно. Едно машко, пък ще едно машко, пък ще едно машко. Така, така. Thank you.
Hajde, opa! Повели сва те. Да, пробаме ракијава да видиме. Сваки вие ќе се напиете, много... повели сва те. Вода ако има. Дојде ти вода ќе дојде. Убава машала. Повели. Невестата. Од Кавадар ти ракијава. Невестата ми рекоје дека е многу убава. Најубава бе. Ако е... Повели бабо. Боже. Ти били горе. Давай се спорка. Чебе. Борбаме јака, мораме да ги победиме сватовиве. И ние сме многу јаки. Така да им кажеме да... А, ти сме јаки. Да знаеш. Долг е пата днес. Pode sonhar. Pode vir, sapatos. Добра си пред господи, не мене.
Ко што видиме некој се слета дам, мој се играм, да сите присутно наше господи, сите седи, сите присутни луѓе, ние се положи да не случиме вие мина, да се спомене брат, да се спомене брат, да се спомене Христос, да се надаваме, да се спомене така на Галичка, кога го освотовите, има се сватба само нешто на виното на освотовите, и дојде се на конете ги сватовите за вода, така, вода да е прето вино, наше благословие на сакам Господи. Благодарам се за тази,
Bravo, bravo, bravo. Makedonija, dečinja, bravo. Ne smije odnojke, zaramotan dvojče. Tako je. Vi znači, gledajte, gledajte. Rešenice, koliko godine da vladate?